почитувани представници на медиумите. ВМРО ДПМН и во Битола го покажа своето вистинско лице. Во држава која има кандидатски статус за Европската Унија, наместо демократија и слобода, тие сакаат молк и диктатура, мрак и едноумие. Последните обвинувања на градоначалникот Талевски кон новинарите во врска со опозицијата ја преминуваат црвената линија. Непримерна, арогантна и цинична е изјавата на Талевски упатена кон медиумите, да намалат со пресовите на опозиционите партии во Битола и обвинување дека не ги следат обективно настаните во градот. Во обидите за цензура, медиумски мрак и репресија врз новинарите, засегнати се сите. Тоа како опозиција нема да го премолчиме и ниту ќе го дозволиме. Конкретно, Талевски се налути на грешна адреса. Она за што опозицијата укажуваш и предупредуваш, го потврди господинот Ханс Ото Кромберг. Изјави и јавно се заблагодари до владата што таа ги покри дополнителните трошоци од 1,5 милион евра поради проблеми со земјиштето со многу вода и беше потенцирано како клучен фактор за инвестирањето. Го прашуваме Талевски. Дали господинот Кромберг е опозициски ориентиран? Дали неговата изјава беше за дневно политички цели со цел обструкција на работењето на власта? Зошто тогаш не реагиравте, туку напротив, аплодиравте? Како градоначалник на сите граѓани на Битола, вие имате морална обврска да не ги извртоперувате фактичките состојби. Всушност, ако и инвеститорот и вашиот лидер лаже, кажете го тоа јавно. Господот власта, со притисок од медиумите нема да постигнете ништо. Единствен резултат ќе ви биде поголемиот револт кај граѓаните. Како опозиција, согледувајќи го вашиот партиски третман кон новинарите и медиумите, должни сме да го одбраниме овој еснаф. И во името на 23.000 граѓани кои ни ја дадоја довербата и таа врска, но и за оние граѓани кои се неопределени, па и за вашите членови. Коалицијата Сојуз Енината е конструктивна опозиција за интересите на Општина Битола и за нас граѓаните. Секогаш кога се реализират проекти од интерес на градот, ние ги поздравуваме и поддржуваме. Меѓутоа, ние секогаш ќе видиме жестоки, се разбира со факти и аргументи, кога ќе видиме дека актуелната власт не го реализира ветеното, го преформулира договореното и го извртоперува спроведеното. А новинарите да ги оставиме да си работат својата работа.